За во петок председателот на Советот на Општина Делчево Никол Четрајановски ја свика 35-та седница. Меѓу другото, советниците ќе расправаат по предлог одлуката за трошење на средства од тековната резерва во буџетот на Општина Делчево, точка која што ќе образложи Јанка Христова, раководител на Одделението за финансии и буџет јавни дејности ИЛЕР. Исто така ќе треба да се даде согласност за предлог одлуката за доделување на награда на ученици од четврта година од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Од областта на урбанизмот, советниците ќе расправаат по предлог одлуките за утврдување на нацрт детален урбанистички план за една парцела во катастарските општини улица Глигор Прличев, Милково Брдо, Делчево, со намена домување како дел од урбаната заедница 1 и деталниот урбанистички план за Милково Брдо, со елаборат за измени и дополнување на одредбите за спроведување и реализацијата на деталниот урбанистички план за стамбениот блок Милково Брдо и стамбениот блок Ново Делчево. Точката за деталниот урбанистички план за Старо Делчево со елаборат за измени и дополнување на одредбите за спроведување на деталниот урбанистички план за Старо Делчево исто така ќе биде застапена на 35-та седница, а за истата образложение ќе треба да даде раководителот на одделението за урбанизам, уредување на градежното земјиште и заштита на животната средина Горан Петровски. 35-та седница се очекува да заврши со прашањата и предлозите на советниците при Советот на Општина Делчево.